Општините се спремаат за зимо. Снегот годинава ќе стопи околу 700.000. Приближно толку пари од општинските буџети ќе се одделат за набавка на сол и ризла. Најмногу пари за таа намена, или околу 50.000 евра, има обезбедено Штип. Околу 35 тони сол и околу 100 метри кубни песок, што сметаме дека е доволно за почеток, односно за некои три ударни брана. Мислам дека доколку зимата биде како лани, нема да имаме проблеми. Најблиску до Штип, барем кога е во прашање зимско одржување на патишта, е Кочани. Останатите општини од регионот имаат многу помалку патишта за одржување, што за нив значи и помалку потрошени пари. За престојната зимска сезона, општината планира да потроши 1.200.000 динари за зимско одржување на локалните патишта и на улиците во градот и населените места. Најповолниот изведувач, кој ќе биде избран на тендерот, ќе има обврска да набави сол и песок, како и да располага нормално со соодветна механизација за чистење и одржување на проодноста на улиците од снежни наноси и подмрзнување. Во просек, годишно за зимско одржување на патиштата, општините во регионот трошат по 1000 тони сол на 1 километар, додека Македонија пат околу 1,5 тони на километар. Секако, сѐ зависи од годината, односно од тоа колку таа е варнежлива, а колку не. Лани, кога во прашање беше зимско одржување на патиштата, јавните претпријатија поминаа добро. Како ќе биде годинава ќе се знае наскоро, но едно е сигурно, граѓаните очекуваат многу почисти патишта и поголем ангажман од јавните претпријатија.